Забавата продолжува, луѓе, никој не смее да седне. Нема одмор, треба да ви видам сите да станете. Продолжуваме понатаму, значи до сега слушнавме неколку познати и ромски звезди. Сега одиме повторно, сум нормално со што ако не сум музика. Задолжен ќе биде еден господин кој што свири на виолина и кој што секако ќе ги подигне на нози останатите кои што се уште не се станати. А одиме со еден убав аплоз и со Суна и повелете! Thank you.
talenti, ove se stesari, ne? Super, majstori. Ako šajek aplauz, baš o talentija. Ove se ste. Elit. O mai jucătorul profesional ție cu Iectan.